Цело време зборуваме за некој извештај од Европската комисија, од не знам што, не знам што. Абе, тоа не е најбитно. Најбитно е што ни се случува во Македонија. Јавната администрација со секоја нова влада расте. Огромно оптеретување на буџетот на Македонија. Значи, не може, јавната администрација треба одма сега итно да се намалува. Ние не можеме на овие политички криминални структури да му ги плаќаме нивните гласачи. Најголем работодавач во Македонија е државата. Кај го има? Кажи која фирма во Македонија има 150.000 вработено? Како вака ќе опстаниме? Тие, кога ти имаш некој вработен во јавната администрација, треба да му обезбедиш плата и доприноси, пензиско, здравствено. Ние колку имаме тука стварно луѓе што работат по стопанството, 500, 600.000 вработени, пример. Или помалце? Имаме 340.000 пензионери, како тие утре луѓе ќе добиваат пензија? Па како оди понатаму ќе, ние знаеме дека ќе банкнотира тој фонд за пензиско. Здравствениот фонд ќе банкнотира. И тие се банкнотирани. Само овие лажат, земаат кредити и ја покриваат дупката од кредитите, од буџетот.